ceva, znajte i samite ko je majstorov, gdje je majstorov, Auzovski Srđan Klepačo! Večer vam se, stvarno i dobri opijačot, radost druga, to je Bajče! Tuka se i velemajstorite, Taci, Faru, Erhan i... Организатори, а тоа сум јас, Зекир Велиуски, мојот колега Денис, ете го од мојата десна страна, мојот другар, брат Бечин Јашаровски, Кутро Медичко Дршо Романен Бајев. За сите поздрав! Секлата.